Во текст е, како што кажавте, уписите во средното училиште, во сите средни училишта, уписите ќе бидат до утре, четврток, првиот рок, потоа има во текот на јуни, до крајот на јуни се следуваат уште два уписи, но морам да кажем дека уписите течат во најдобар ред. Сега со новата ситуација, иако е порелаксирана во врска со пандемијата, со сите протоколи заштита на како учениците, така и на сите наставници, во најдобар ред течат уписите. Ние сме задоволни и нормално овие 2-3 години сме, како што имаме кажано повеќе пати, задоволни од уписите, но ни не застануваме тука, сакаме, ние тука си кажуваме, се бодриме сами дека нашето училиште е едно расадник за идните еколози, шумарски техничари, земјоделски техничари, така да мислам дека на добар пат сме и ќе направиме се да биде нашето училиште бренд во Македонија. Конкретно оваа година, кои уписи најмногу влијае да бидат најпопуларни? Добро, кај нас покрај од шумарската струка и од земјоделската струка, еве четврта година е од здравствената струка фармацевски техничар, кој што е највисоко, кај што треба учениците да имат највисок успех, сите одлични, така да фармацевски техничар секоја година не се исполнува дури над потребниот број. Но нас првенствено ни е целта нашите два примерни покрај фармацевски техничар, нашите два примерни профили, шумарски, дрвопреработувачката и земјоделската струка, да ја подигнеме на повисоко ниво, бидејќи мислиме дека тоа е и иднината на планетата пред се, не е само на општина Кавадарци. Значи, покрај фармацијата, кој веќе ви исполнете, другите смерови какви се состојбите? Кај дрвопреработувачката, кај земјоделската? Мораме да кажеме, се уште има слободни места, но уписите последните 2-3 години ни се зголемува континуирано. Како што кажавме, двојно го зголемивме бројот на учениците во нашето училиште и ние за тоа сме сите во училиштето сме горди на тоа. Тоа се должи пред се на добрата работа на сите наставници во училиштето, мораме да кажеме, на целокупното функционирање во училиштето, како од материјално-технички работи, сите се опремуваат сите кабинети, сите работилници, училиштето доби нов изглед, се изреновира многу работи, мислиме и затоа и кажуваме дека нашето училиште е едно од поубавите, не само во околината, и мислам и пошироко. Ви мислите на идното вработување, со кои компании успешно соработувате и на некој начин гарантирате вработување на ученици кои овде се школуваат? Значи, еве, 3 години имаме соработка, добра, одлична соработка со, како што кажавме, со Винарска изба Тиквеш, со Гоце Делчев, Аде Гоце Делчев. Од оваа година кај нас се отвори и дуални паралелки, кај што учениците ќе земат стипендии од Министерството за образование, со национални шуми. Ние и претходно имавме со национални шуми соработка стипендиите, но сега го качивме на повисоко ниво. Ние и претходно, значи, кажав, имавме одлична соработка, но сега тоа беше наша иницијатива, сега веќе и државата зема свој удел во тоа и заедно и ние како училиште, заедно и државата, Министерството за образование, едноставно кажано, оние ученици кои што ќе покажат најдобар интерес, висок интерес кон својата струка, па веруваме дека гарантираме дека и ќе бидат вработени. Велковски, нешто што ви остана незавршено во овој мандатен период, што го исполнувате? Ние секогаш сакаме повеќе, мислам, и верувам дека има уште работи, нели? Секогаш се стремиме што подобро да биде целокупното образование на учениците. Ние имаме наше мото да учениците треба да се
осеќаат првен да се чувствуваат најдобро во училиштето, значи да ги имаме сите потребни услови во училиштето. Нормално, наставата треба да биде компатибилна со новото време, треба да ги знаат сите нови работи, бидејќи нашата струка што ги имаме кај нас се минливи, се наоѓаат нови работи и ние верувам дека се трудиме да ги постигнеме сите работи на учениците, пред се да му биде задоволство да бидат тука. И нормално да научат. Сето тие работи кога ќе се направат и полесно ќе му биде и во понатамошниот живот и нормално секој ученик сака да научи нешто и нормално да се вработи и тоа добро да го изменаџира натки во животот. Ние сме тука, значи секогаш викаме, ние сме тука за децата, за учениците, да направиме се што можеме за нив, па да му биде добро сеќавање нашето училиште, кога ќе се сретнеме понатки, да кажат добро беше и добро поминува. Па да речеме, да. Благодарам го. Уште многу можеме да зборуваме за вашето училиште со оглед тоа што многу пари се вложи овде, а со ваше менаџирање е направено се што можеше барем за овие 3 години, веројатно сите идни планови ќе ги остварите ако вака работите понатаму. Па можам само да кажам дека добра организираност во училиштето, добар тим кој што ги спрема сите идеи, нормално морам да кажам и училиштиот одбор, совет на родители, сите се вклучуваме, така функционираме заеднички да работиме. Нормално тука морам да кажам и општина Кавадарци не поддржува максимално, бидејќи добрите идеи мислам секој треба да ги поддржи. Заеднички кога се бориме, се прават сите напори, секакви проекти се подготвуваат, а морам да кажам и до сега дека најголемите инвестиции се од надвор.